Нова политика, пролетна офанзива, нов пресврт во политичкото делување на СДСМ. Сите овие програмски определби на Зоран Заев, кој вчера беше реизбран за председател на СДСМ, на првите директни внатрепартиски избори ќе се однесуваат исклучиво на промени во партијата. Гласаше целото наше членство, од главниот град, па се до најмалото населено место. Вистинските државотворни партии ја имаат и одговорноста постојано да ја унапредуваат демократијата и слободата и во своите редови, но и во татковината. Вчера гласале 61.977 членови, од нив 60.840 гласале за, 888 против, а 249 биле неважечки ливчиња. Согласно информациите на надлежните, излезноста била 90%. Ова е трет пат што Заев извршува должноста прв човек на СДСМ.